Првите плодови на црешата веќе созреваат на дрвјата во регионот. Црешата е позната како овошје кој изобилува со многу витамини и минерали. Од витамините најзастапени се B6, B12, C и бета-каротин, додека од минералите присутен е калиумот, бакарот, железото и магнезиумот. Богатиот нутритивен состав води и до низа здравствени придобивки. Црешите се исклучително овошје кои имаат диуретско, антиревматско, смирувачко и освежувачко дејство. Го детоксицираат организмот, а исто така, доколку конзумирате цреши, значително ќе го подобрите и вашиот имунитет. Ова е доволна причина граѓаните од истокот да ги конзумираат на свој начин, по свој вкус. Сладко, компот, па измиеш и јадеш. Кој има повеќе цреши, ја имам лози сок, си правам цреши, ама сок од цреши како од вино. Али свежи се најубави. То такви јатки црвени, црни, може сок, сладко. Голема предност на црешата е тоа што е еден од ретките органски плодови. Не се прскани црешата, не е прскана уопште. Траше ли некој посебен начин за отпругување, дали? Не, може секаден да успее. Секаден може да успее црешата. Не се прска, нема ништо, химикали нема, нема потреба да се мие кога се обере, може право да се јаде. Црешата е позната уште од праисторијата, од бронзиното време, поточно 2000 години пред нашата ера. Се смета дека првите цреши биле одгледувани на територијата на Мала Азија и Грција.